Децата со аутизам и понатаму без соодветен третман, скапата суплементарна терапија и недостигот на законска регулатива, што со овие деца кога ќе станат возрастни, се прашања кои секојдневно ги мачат нивните семејства, кои денеска, ден пред светскиот ден на лицата со аутизам, заедно со невладините организации излегува да го потсетат општеството на нивните проблеми. Треба центар за возрастните. Каде ќе бидат овие деца после нас? Во Демев Капија не е местото на овие деца, не е местото во Неговци. Денес можете да отидете во дом на млади, таму се радуваат. Ние овде тагуваме. Како ќе се грижат? Ќе ги сместат во Демер Капија, ќе ги сместат таму да ги клюкат со инекции, со да ги врзуваат, што има случај веќе деца што се отидени таму. Но проблемите на овие деца започнуваат многу порано пред да станат возрастни и без родителската нега. Ние не сме прифатени уште од градинките. Прво, директорите не прифаќаат такви деца. Нормално кадарот таму не е обучен. Да не зборувам за родителите. Овде во Штип се случува децата да не се примаат во градинка и ти имаат право на предучилишно воспитание и образование. Единствената алтернатива за родителите е дневниот центар за аутизам, кој за нив е светла точка на напредок, но е далеку од доволен. Функционира само на ниво на чување деца за ние тие 4-5 часа, колку што можат нашите деца таму да издржат, да се ослободиме, да се посветиме на другите членови од нашите семејства. Освен што лицата со аутизам имаат неизвестна иднина кога ќе останат сами на себе, немаат дневен центар со комплетен третман за децата и дневен центар за возрастните со аутизам, немаат ниту комплетно здравствено покривање по наполнување на 26 години. Додека до 26 годишна возраст сите се ослободени од парципациите и на лекарства и на болничко лекување, на 26 ние се уште го немаме тоа. И додека останатите родители со нетрпение итаат кон иднината, родителите на овие деца се обидуваат што повеќе да го успорат пристигнувањето на таа за нив страшна и неизвестна иднина. По кој знае кој пат, изминува уште еден светски ден на лицата со аутизам, кој за момент не подсетува сите уште еднаш на горката вистина, а овие деца од утре и понатаму ќе го живеат и секој нареден ден како своја следна битка, соочени со предрасудите и неправдите кои им ги нанесува општеството.